Почитувани, фрапирани сме од молкот во СДС и кај Венко Филипче за неговата фирма во Бугарија, џипот купен од фирма која на тендер носела јаглен во СМ и фирмите на Заеви кои инкасирале 9 милиони од истиот тендер, а се поврзано со улицата Гоце Делчев број 12 во Петрич. Венко Филипче, сега кога е претседател на СДС, е сѐ уште и управител на бугарска фирма. Истата таа бугарска фирма на Филипче дели канцеларија со фирмата на Заев, која наплатила 9 милиони евра за ископ на јаглен во Грција од фирма која го продавала на СМ. Фирмата која го продавала јагленот на СМ е фирмата која му го купи луксузниот џип Ауди Q8 на Венко Филипче. Овој криминален круг, Заев, Филипче, Зобег Мајнинг, мора да биде растурен. Очекуваме јавното обвинителство да отвори постапка. Премногу очигледни и на тацна се сите давања и земања и многу лесно се гледа политичкото влијание. А наградата, џипот за Филипче, е крунски доказ од каде почнува сѐ. Јавното обвинителство да не молчи. Постапка веднаш, во спротива ќе се испостави дека се само заштитници на криминалците од СДС.